За општина Центар, проблемите со кои се сочуваат граѓаните на Центар, но и на Скопје, разговараме со носителот на советничката листа на ВМРО ДПМНЕ Горан Андреевски. Господин Андреевски, добре дојдовте во студиото на Република. Добро ве најдов, благодарам на поканата. Така, кои се главните проблеми или предизвици со кои ќе се соочите во центарот на градот? Па, еве би кажал како приоритет прво на приоритетната листа од проблеми е нечистотијата во градот. Центар е метрополата на државата, сите клучни објекти се наоѓаат во центар. Дали е тоа собрание, влада, амбасади, сите се сконцентрирани тука. Каде и да, бидејќи јас имам можност нели со спортот, со кошарката, цела Европа сум ја прошетал, ајде да не кажем и пола свет сум го поминал. Главните градови, централното градско подрачје е најчисто, најорганизирано и мислам дека првенствено нечистотијата ќе ни биде сериозен проблем со кој што треба сериозно да се зафатиме за да го решиме. Пред се ради нас... Тоа не е само ваша надлежност, мислам како општина, центар и на градот е. Пред се како нас, за нас, бидејќи ние живееме тука и ние треба да си исчистиме за себе, да не ги гледаме другите. Така, а друг голем проблем со кој се соочува центар и цел Скопје паркингот, би го споменал, паркингот. Нема воздушни кои не му сметат. Па е сериозен проблем од два аспекти. Прво, многу важно и клучно е што нема и многу простор каде може да се изгради паркинг. Буквално све е узурпирано. Така да, тоа е гордлив проблем и на идниот градоначалник и на Центар и на Скопје, бидејќи сериозно ќе треба да се позанимаваат со тоа. Она што и центарци, би кажал, ги иритира, бидејќи ќе си дојдете дома по 16 часот, немате кај да паркирате. Одите 1 километар од вашето место на живење само за да си ја паркирате колата. Може би едно од решенијата е оние монтажни катни гаражи како што имаме во Буњаковец или во Капец. Може би во тој правец треба да се размислува на монтажни гаражи. Така. Па да, тоа е тренд секаде. Да. Вие еве наназад години видовте колку катни гаражи се изградија, ми се чини дека во Скопје највеќе има катни гаражи во центар. Го имаме градскиот трговски, до градскиот трговски е една катна гаража, кај Стара железничка имаме уште една, до Европски универзитет Стара Нова Македонија и таму имаме во Капиштец, меѓутоа и повторно нема место. Гледаме дека нема место. Да, еве Дебармало ќе го земеме, Дебармало јас мислам дека кола врз кола ќе почнат да се паркираат, тоа што нема. Многу е тесен просторот. Узурпирани се улиците. И кое е решението? Решението е да се градат повеќе, да се изнајдат локации, па дури некои објекти кои што не се од толку витално значење да се срушат, да на тоа место се направат катни гаражи од поголем капацитет. Така. Бидејќи и тоа, се извинувам, бидејќи и тоа предизвикува нов проблем. На сметка на тоа што нема да има каде да се паркира, голем број од луѓето колите ги оставаат по тротоари, по улици. Тоа не само што ја загрозува безбедноста во сообраќајот, и пешаците ги става под ризик и велосипедистите, бидејќи вие наместо дојдете по тротоар да се движите, ќе мора да одите и по улица. Но сепак главно решение, најважно е добар јавен транспорт и луѓето што помалку барем во централното подрачје да не користат автомобили. Така. Добро, јавниот транспорт е од исклучително значење, иако тоа е под ингеренција на градот Скопје, меѓутоа глобално на ниво на град на вистина би олеснило движењето. Поготово за центарци, бидејќи центар, доколку има добро организиран јавен превоз, не гледам потреба зашто центарци би требало да користат личен превоз доколку не одат негде подалеку. Така. Да, меѓутоа доколку имаме добри линии, добар автобуски превоз, пред се и да биде еколошки, бидејќи гледате овие автобуси кои што во моментот ги имаме и во не толку голем број и предизвикуваат доста загадување бидејќи се застарени. Така. А проблем е и пренатрпаноста со нови градби, згради во центар, буквално зграда до зграда. Што ќе преземете во врска со тоа? Центар важи една најгусто изградена и населена населба со многу нови градби, згради, приватни објекти пред се. Па јас мислам дека
треба веќе да се прекине со дозволи за висококатници. Максимумот кој што треба да е дозволен во центар треба да е приземје, 2 ката и поткрови. Дури и тоа може би е премногу во моментот, меѓутоа просторот не го дозволува. Вие каде и да се свртите, еве ќе го земеме Маџар Мало, ќе го земеме Водно, каде што досега имаше стамбени единици за живење, индивидуални домови за живење, сега сите тие се рушат и се градат по 4 ката. Тоа е веќе недозволиво. А од друга страна, цената на квадратот во центар достигнува по 2-3 евра. Па и повеќе од 3000 веќе. И повеќе од 3000. Тоа се по мене нереални цени и јас не знам кој е убавината на живење, да вие купите стан, да го платите енормно скапо, а да немате каде колата да си ја оставите. А како едно од решенијата за зголемата бетонизација на општина Центар е изголемување на зелените површини. Па ние во изминатиот период пробавме да детектираме каде ни недостасува. Во една таква анализа видовме дека навистина Центар е пренатрупан со згради, со бетон. Има ли место каде за некоја зелена површина? Па ќе мора да се најде. Скверче, како би се рекло, мора да се најде. Зелен. Ние веќе најдовме минимум десетина локации каде што навистина треба да никнат зелени оази. Она што е исклучително битно по самите тротоари, ако се сеќавате и во минатото имаше многу зеленило, сега со сето тоа со сета таа урбанизација све е бетон, меѓутоа тоа мора да го промениме. Сметам дека треба во секое наредно просторно планирање по улиците веќе да никнат што повеќе зеленила. Едноставно кога ќе излезете надвор во по-развиените држави ќе видите дека секоја уличка дури е прекриена со дрва. Не можете да видите уличката од зеленило. Сметам дека на Центар навистина му е потребно тоа за народот да може да ужива кога ќе излезете надвор. Е многу поубава гледката каде и да се свртите кога ќе бидете обкружени со зеленило, него со бетон. Така. Колку тоа што кандидатот за градоначалник господин Влабудовиќ не доаѓа од вашата партија, туку од коалицијскиот партнер знам, може да биде проблем во функционирањето на општината. На каква соработка се надевате? Па искрено да ви кажам, имав прилика еднаш-два пати да комуницирам со него, да се запознаеме. Исклучително ми делува за сериозен човек, иако тука сме генерацијски ние, со годините се познаваме од поодамна, меѓутоа не сме имале прилика заедно повеќе да комуницираме. Не гледам зашто би било проблем, напротив, мислам дека без разлика кој да влезе во советот на општината, како советник, кој да биде градоначалник избран, е од исклучително важно значење да има соработка меѓусебно. Јас верувам дека господинот Лабудовиќ, доколку биде нели избран за кандидат, не би имале такви проблеми. Она што како визија досега имав можност да го слушнам од него е блиска до нашата која што ние ја имаме. Центар обично вази на општина која е повеќе наклонета е, да речеме, кон СДСМ. Се менува ли полека расположението кај центарци, ако се знае дека на минатите избори многу малку фалеше да победи тогашниот кандидат на ВМРО-ДПМНЕ за центар? Така. Па не знам, јас не би се сложил дека важи за општина која што повеќе гравитира нели према СДС. Напротив, кога ќе се вратиме во минатото, и ВМРО имаше во 3 наврати со господјата Аларова и со господинот Тодоровиќ 3 мандати, СДС има 3 мандати со господинот Жереновски, Богдановиќ и сега актуелниот Горан Герасимовски. Мислам дека Центар е една од најспецифичните општини. Дека народот во Центар е со највисока свест и дека повеќе гласа индивидуално, не толку насочено, иако нели политичките партии сите си имаат своја база, да кажам, своје јадро кое што излегува на сите избори и го дава гласот за сопствената партија, меѓутоа мислам дека поголемиот број на центарци одлучуваат индивидуално и све се сведува на тоа колку се задоволни од работата на претходниот, односно актуелниот градоначалник. Така, започнува изборната кампања. Како вид на кампања ќе одите заедно со кандидатот за градоначалник? Што ќе ви биде приоритет, средби со граѓани? Како ќе ви се одвива кампањата? Па, исклучително сакаме да се посветиме на позитивна кампања.
Не сакаме како во минатото само да се оцрнува, да се вртиме наназад, да гледаме што до сега не било направено или што лошо било направено. Не, напротив. Ние сакаме да се фокусираме на вистина, на реалните проблеми кои што ги имаат центарци и бараме заеднички начин и пружаме рака до граѓаните заедно да ни помогнат со нивни предлози и идеи како ние да го подобриме нашиот живот во општината. Мислам дека преку тие средби со граѓани, преку мини собири во секое мало, сакаме да допреме до секој граѓанин. Очекувате фидбек од граѓаните за нивните реални проблеми? Па реално да. Реално да. Ние и во моментов секојдневно во нашите секојдневни активности, нели, политиката е неизбежна и дискутираме со пријатели, познаници и слично, и секогаш се дискутира на тоа што во моментов е проблем, како тоа да се поправи, како тоа да се реши. Сметам дека граѓанинот е тој кој што може да ни даде најдобра слика и најдобар предлог што ние треба и во кој правец треба да се движиме за подобар центар. Така, господин Андреевски, ви благодарам за интервјуто и ви посакувам многу среќа во изборната кампања. Ви благодарам на поканата и се надевам дека ќе се видиме повторно.